Советот на општина Кочани на вонредна седница донесе одлука со која се забранува носење на смет на градската депонија од други општини. Денес на седницата на Совет на граѓани во Кочани победи Кочани. Победи здравиот разум и лојалноста на советниците, на чело со градоначалникот, кои донесоа едногласна одлука по барањата на граѓанската иницијатива да се престане со депонирање на смет од соседните општини, соседните и други општини во градската депонија на град Кочани. Едногласно е изгласана од сите 19 члена на Советот на граѓани на град Кочани. Одлуката стапува на сила веднаш. На сила стапува веднаш по потпишувањето, за кој обеќа, ветија и претседателот на Советот на граѓани и градоначалникот дека во следните 24 часа ќе биде комплетно завршена целата агенда. Одлуката на Советот не значи и стопирање на блокадата, која трае веќе 16-тина дена, потенцира Сабовљевиќ. Не, тоа сѐ уште не значи прекин на 16-дневната блокада. Ќе ги чекаме и потписите и тогаш ќе ви соопштиме сѐ што и како ќе течат понатаму организационите активности. Во меѓувреме, формирана е граѓанска еколошка патрола, која ќе го контролира теренот и однесувањето на граѓаните во однос на сметот со депонијата. На истата седница се изгласани и влез на Советот граѓани, екопатрола, составена од седум претставници на граѓанството, кои понатаму ќе ја следат целата работа околу сметот и јавната хигиена на град Кочани, врзана и со депонијата, нормално, третирање на депонијата. Граѓанскиот протест, кој е мотивиран од постојано горење на депонија и енормно загадениот воздух во Кочани, трае веќе три недели, а протестите не дозволуваат носење на смет во Кочани од други општини. Целата ситуација предизвика внимание во државата, а некои партии во парламентот предложија и генерални решенија.